In villages across the Punjab region in Pakistan, families are in mourning for young men who will never be coming home. За терористички акции на позначајните, највлијателните амбасади и представници во државата, како и на луѓе од државниот. Boskovski, туку економски имигранти со цел да се подигне угледот на Македонија во борбата против тероризмот.